имаат општина, уставен статус на народ, учат и на својот мајчин јазик. Зошто се сиромашни, немаат канализација, полицијата ги враќа од авион. Беа азиланти за екстра профит на ромската и балканска мафија. Задова е идилична и европска слика за ромите во Македонија. Партиите ги третираат како гласачка машина. Амди Байрам се согласува да ги влечат циганите за уши. Нека оди корисен кај што е на друго место, спира, нека дојде ваму со цигани, со ова, она, знаеш. Ова у центар подобро проаѓа. Да не го мусиме у средорек кај циганите, тоа ми е поентава. Денес ми кажува, Тукуманово, денес идале овие СДС кај циганите и им викале Гордана не ве пушта да излезат од Македонија. Сега ке треба дали спире, дали некој така, што може со циганиве да воспостави диалог. 3000 гласа се циганите. Да, бе, плюс до нас е некој амди шава, но си гривам ловето со цигани. Само остајте простор, па после за уши циган по циган ке ги вадиме. Амди Байрам е цар, бе. Шо пре? А? Шо пре? Неждат Мустаф и овај се жалеа што му направил Амди, како ги поведат? Не шо му направил? Шо им направил? Шо сте че сака викам, а? Предпоставам има дел такво. Нали ми избирачка список беше прочистен, заклучен со крај на 2011, така? Да. Бидел сите умрени во 2012-та што се? По список? И? Би пушил лоджа да гласа во нивно име. Ај, што збориш? Тогаш натакај полицијата во општината Шуторизери, знаете што се случи, беше полицијата нападната од моите роми, лично јас го кажам овде во говорница. Полицијата од тогаш навакај, апсолутно како да се уплаши во општината Шуторизери, ништо на терен не работи, не прави, се пијанчи по цигански куки, по ромски куки, се пијанчи...